Утре не очекува стабилна временска состојба. На повеќе места ќе имаме сончево време, ќе има и мала до умерена облачност, но утре нашето подрачје се поинтензивно ќе потпаѓа под влијание на јужно воздушно струење, така што утре не очекува дополнителен пораст кај температурата, со што преку ден температурите ќе бидат невообичаени за овој период од годинава, но исклучок ќе бидат котлинските делови, каде што во раните утрински часови ќе има услови за појава на магла и ниска облачност. Ни овде температурата нешто повисока во споредба со денешната, така што во Скопје утре очекуваме максимум до 15 степени, Веле 17, Куманово 16, Гостивар максимум до 15 степени. Утре ветерот умерен, повремено засилен од јужен и југоисточен правец. Можно е само во доцните вечерни часови, особено во северните делови од земјава, да има сусема слаби врнежи од дошт. За Девар утре прогнозиран максимум до 18 степени, Битола, Притор и Охрид 17 и во Прилеп утре топло со дневна температура до 16 степени. Во југоисточните делови од земјава очекуваме максимум во Демир Капија утре до 19 степени, Евгелија 18, Дојран и Струмица 16, Кавадарци таму утре топло, максимум до 17 степени, како и во Свети Николе и Виница. Штип 18, Крива Паланка 16, Берово максимум до 14 степени. Во сабота се уште ќе се наоѓаме под влијание на овој топол бран, така што ќе биде топло и во сабота, променливо облачно со слаби локални врнежи и од дошт, максимумот за сабота во интервал од 12 до 18 степени. Од недела па натаму ни следува период на стабилна временска состојба, но ќе има продор на нешто постудена воздушна маса која не носи пат кај дневната температура. Но како што реков, ќе биде стабилно, променливо облачно со сонце, максимумот за недела до 14 степени, веќе во понеделник повторно минимум околу 0, максимумот од 6 до 11 степени. Останете на Телма и пријатно.